Првиот човек на Зелси градоначалник на Скопје Коце Трајановски вели дека општинските татковци и советници остануваат да раководат до 15 мај, како што стои и во мислењето на Министерството за правда, но Трајановски нема никаков одговор што после овој датум и како ќе функционираат општините кога ќе им истече мандатот на градоначалниците и како да се спроведат локалните избори по истекот на терминот за нивно распишување. Па јас не би можел да ви кажам сега, мислам дека никој нема да ви каже, значи се чека што ќе се случи до токуш. Последниот рок во кој собранието на Република Македонија требаше да ги распише локалните избори истече на 6 март и со ова тие веќе се доведени во прашање, чие одржување е врзано со закон и не може да се одложува без притоа да се извршат серија промени во законите кои ги уредуваат изборите. По истекот на мандатот ниту градоначалниците ниту советите нема да имаат никакви ингеренции, не смеат да заседаваат, да носат одлуки, ниту да потпишуваат такти, со што се нарушува нормалното функционирање на институциите кои се во надлежност на годините. Од сада сама велат дека по конституирањето на собранието и изборот на влада ќе се разговара со политичките партии за да се постигне договор како овој проблем да се надмине. Постојат опции за надминување на ова прашање, но најпрво треба да се заврши со конститутивната седница на собранието, да се избере новата влада, па дури потоа ќе седнеме со партиите да се договориме како ќе го решиме овој проблем. Дали тоа ќе биде преку измени на законот за локални избори, велам зависи од тоа каков договор ќе биде постигнат. Од ВМРО ДПМН пак преку нивните соопштенија постојано барат да има брзи предвремени парламентарни избори заедно со локалните. Деновиве поради надминувањето на терминот за распишување на локалните избори во законскиот рок, Министерството за локална самоуправа побара мислење од Министерството за правда, од каде соопштија дека постојните градоначалници и членовите на советите на општините може да ги извршуваат своите со закон утврдени надлежности до завршувањето на рокот определен во членот 16 од изборниот законник, односно до крајот на првата половина на месец мај.